Ате, каде си ти седната овој пат? Ненат, да. Морам да кажам нешто. Ние сме во турската чаршија. А, кај Шадар Ванот имам и гостин. Убавини ние. Верувам. Убавини ние, ама знаеш како и на линк се слуша твоето смеење. Ама ќути се, си изнасмеавме. Ке ти раскажеме подоцна. Да. Ке ти раскажеме подоцна. Како биле обличани принцот и Кейт? Не, сега само да ти појаснам. Значи, пошто ја снимките ги видов, извини. Ја чекувам во кути. Пошто ја снимките ги видов од вчера, нели, во подготовка и и знаев ја чекав Ивана, пошто нели информацијава Ивана ја презентира и кажува за рециклирани материјали и вака погледнува и не се верува, вика да не утна од режија нешто. И викам сигурно не очекуваш у кути книжни да се појави. Затоа се смеевме за реакцијата на Ивана. Ајде се, шо вика таму турската чаршија, поздрави ги сите да чуеме убави разговори од нив. Еве, да, овде сме со еден господин кој што може да ни раскажува, па не знам, на едно 10 линка да дојдеме и да ни раскажува, затоа што е од 1965 година ја познава турската чаршија, Меджид Даутовски, неговото име, здраво. Здраво, добар ден. Да. Кафето прво се пие овде. Да. Од Сабајле. Па на работа. Кафето се собираме другари, едно по друго, па по два три пати на ден доаѓам. Што е толку волшебно кај Шадар Ванот за тука да се пие кафе? Шадар Ванот има едино што остана неизменето, тој обликот на старото скопска чаршија што беше. И попривлечно е. Сите и туристи и ова го барат прво ова место каде е, слушнале и сите си доаѓат. Меѓутоа е сега малку рано е и ова пандемијата ни попречи, нема толку гужба, ама пак си има тука, луѓе си има, редовните гости, редовни сме тука. Да, а кажете ми, ова дрво тука е едно од најстарите дрва, вие се сеќавате кога го саделе, така? Во чаршијата е најстарото дрво. Иначе, да, во чаршијата, кај џамијата има постаро, тоа е 500 и нешто години. Ова е негде ка 66-7. Да, кога се реновираше калдрмата на чаршијата, тогаш е садено и ова дрво, до Шадар Ванот. Сенка убава праи, летно време е милина тука да седиш под чадор, грее сонцето, ама под ова не. Како да си во планина некој. А тука што се слуша шумулење цело време? Слушам некој шумулење, има фонтана? Фонтаната, одма до фонтаната и дрвото. И луѓето уживаат тука. Кој доаѓа, место на кафе ќе пие 2 и 3, само да не стане, да пушти место на другите. На какви времења се сеќавате во врска со турската чаршија? Тие времења... Аха, отидоа. Отидоа. Дај Боже да дојдат, ама тешко да дојдат више. Полека берем еден дел од тоа да се врати. Иначе тука имаше, што да кажам, убавини, убавини, убавини. Разни јадења, разни специјалитети се правеа. Почне од кебапче па до симит погача. Печење, разни јагнешки имаше, од јаре, прасетино, све имаше. Сега, слабо, ги има пак, ама не е во тој број. А кога, вие сте златар, имате златарски дуќан, и са кажете ми, вие кога го отворивте дуќанот, да речеме, кога почна, кога доаѓаше, кога се отвараа кепинците на турската дуќан? Еше порано, у 8 саат, све треба да биде отворено, пошто имаше и државни предпријатија, тие почнува во 8 и наредба беше сите во 8 да отвориме. Кога ќе дојдеме ние, чираците све избришале пред дуќан. Сега немаме ни чираци, ни што, никој не се интересира више за занат. За злато? Сите, но не само за злато, за ниједен занат. Не, не, сега трговија само. Земи продај. На тоа идат луѓето. Колку пријателства имате овдика од чаршија? Е, од моја генерација многу малко останавме. Дали не има уште 10 души или не? Ама добро, ви со младите, добро ви оди, муамето. Не оди, добро, и не ценат многу, не почитуваат. И затоа се дружат со нас. Иначе, ако не почитуваат, ние ќе бегаме самите. Ама добро е, добро е. Што значи да се биде еснав во чаршија? Еснав, тоа е едно звање.
како во војска да си капетан или водник на таа единица што ја имат. И во чашијата постарите луѓе се прашуваат, доаѓаат за совети едно друго. Уште има почит, уште не почитуваат, уште има. Добро, вие имавте во својот дуќан чираци, имавте на времето? Како не? Да. Ти отвори, а потоа дуќан и свој? Па, 4-5 отворија, двојца отидоа на устранство надвор. Иначе, ама се бараше, не можеме да стигнеме, затоа имавме чираци. Не молеа секој ден за да ни носат дете на чира. Сега сите по економија, економски факултет. Сите сакат преку ноќ да се збогатат. Не, мора да се работи. Да се работи треба. А кажете ми овде, на какви муабети сте се сеќавате низ годинива? Овде кај Шадрвана? Старите муабети беше да речеме мајстор Мирко Ключарот, мајстор Шуко беше опинчар. Па тајфа беа неколку души кои ќе седиш со нив милина тие. Се смееш или што? Шеги едно друго. Како ги наместуваат еден на друг. Што ли не правиат? Кај се тие денови? Сега ретко на некој другар да му збориш така, да му кажеш нешто како што тие, значи, издржува на провокации. А сега одма се лјута. Веднаш лјута? Одма. Вика, утре не доаѓам со тебе. И тоа е тоа. А сега кои се муабитите? Дека нема луѓе, дека треба да има луѓе? Проблем е, мислиме на работата прво, промет прво треба да имаш, да вадиш, пошто 90% се кирајджи, прво кирија, па порезот, па едно друго, проблеми многу расна. Зашто немаш ти ја тоа го прави? Кога е човек има у джеб, не мисли за ништо друго, има да носи дома, се смеевме, имавме и да седиме у кафана нон-стоп, ама сега не, тешко. Ама пак вие имате еден дух кој што не ви дава така да се жалите само, како да кажам. Не, види, ја гревото е да се жалам. Ја ги жалам младите. Оти моето помина и многу убаво помина. Пред малку нели зборевме, таа генерација, кога бевме 22 милиона, имаше од Словенија, пошто има синови тука у војска, доаѓа на посета, вриеше, нарочито сабота и недела. Вриеше од југословенските, да. А кажете ми, кога има поубави кваписта, у туристи или у дестан? Па, види, квалитетот е 90% исти. Меѓутоа, дестан го бие име од времето. Сите председатели на овие што се кои доаѓат го барат дестан. А сега, секој е како дестан, дури има и поголема конкуренција дестан сега. Па добро е да се има конкуренција, нели? Па конкуренција прави и отвара повише работа, квалитет ќе направи. Тие се тие работи. 2019 година се памети како една година кога имавме многу туристи. Како беше тогаш чашијата? Имаше и тогаш многу луѓе, така? Не подсетуваше на тие старите времења. Немаше место кај да седиш. Еве, ние редовни гости ќе чекавме да стане некој за да го пиеме кафето со бајле па да почнеме на работа. Откај имаше најмногу туристи? Турција, Чешка, Полска, Кинези, па и овие нашите што беа во Југославија. Од сите, од Словенија, од Хрватска, Босна, Србија, све пуно беше, од секдека имаше народ. Супер. И сега ми велат дека имаат и они гости тамо во студио. Јас морам да ви заблагодарам зашто ние може да збориме уште уште еден. Ама може само да ни завидуваат сега на се во ова што го имаме како искуство. Тие се во студија и не им е многу пријатно. Добро, пријатно им е, ама нам не е попријатно овде, така? Ќе им носиме кафе и таму и на нив да го пробаат. Нека или повелат друг ден, нека пијат кафе. Да пијат кафе тука заедно. Може, слободно, така како да не. Да, ви благодарам. Дали е доволно ова за ова линковско вклучување? Благодариме, Кате. Поздрав до твојот соговорник. Поздрав до сите во старата Скопска чаршија. Дојдете со кафе, имаме и се разбира со што да го дочекаме гостинот и гостите, ако дојдете повеќе, пак им одиме друг ден и така натаму. Се со цел, нели, убаво да си поминеме, верувам дека се задоволни, а гледачите сигурно со оглед на тоа дека навистина уживаа во вашиот разговор. Поздрав, Кате, и те чекаме во телевизија. Чао! Поздрав!